нашите миленици се повеќе од животни. Тие се наши пријатели и наше друштво кога сме осамени. Не те рада, си играме со нив за да заборавиме на се оно што не мачи. Затоа, наши пријателчиња, земете си миленик во вашиот дом доколку немате и направете вашиот живот да биде поубав. А ние сме тие кои ќе ве водат низ емисијата Пријатели. Па гледајте на. Во денешното издание на емисијата Пријатели ви подготвивме прилог со кој што ќе дознаете нешто повеќе за папагалите. Со висок коефициент на интелигенција, папагалите представуваат идеални домашни миленици. За да ги објасниме разликите меѓу добро приспособените птици и оние со потешкоти во однесувањето, треба да објасниме неколку разлики. За да го разберете нивното однесување, треба да се сетите дека многу од нив не живеат во своите природни средини, а зачувале дел од своите диви обележија. Папагалите најчесто се моногамни и поминуваат часови во муабетење со својот партнер, во хранење, а многу видови на папагали и во летање. Поради ваквиот интензивен социјален живот, затворениот простор без друштво може за птиците да биде психолошка тортура. Затоа, ако одлучите да чувате птици, најдобро е да ги чувате во пар. Освен во случаи кога собствениците можат да ги надокнадат сите потреби за социјална интеракција. Доколку пак чувате една птица во кафес, таа повеќе ќе се приврзе за вас. Многу проблеми може да се спречат и со внимателно одбирање на расите. Видовите не се разликуваат само по големина и по различната исхрана, туку и условите за живот и карактеристиките во однесувањето. Колку помлада ќе ја земете птицата, толку полесно ќе ја припитомите, а ќе има и помалце проблеми со однесувањето. Нарушеното однесување на птиците, што се чуваат како домашни миленици, е многу чест проблем, поради кој собствениците доаѓаат кај ветеринарите. Тие најчесто почнуваат со досада, што преминува во нервоза. Интелигентните папагали бараат различни активности за да не им биде досадно. Причина за доседувањето може да биде помал кафез, недоволна играчка, еднолична околина, неизлегување од кафезот, непогодбен распоред на пречките и усаменост. Но и недоволно внимание од собственикот. Нервозата ја предизвикуваат и случувањата во домот, селење, чести посети и променливо несување на собственикот. Некои птици се многу нервозни поради други домашни миленици. Подруштвените видови како тигрица, инфа, често може да се заболат ако ги одвоите од нивниот вид. Ако чувате две птици одвоено, не смеете да дозволите ниту да го видат, ниту пак да го слушнат другиот папагал. Приватноста е необходна за папагалите. Мрачната кутија им овозможува тие да се скријат и да се чувствуваат сигурно. Дивите папагали многу време поминуваат барајки храна, што им е додаток на другите активности. Нудењето храна или држање на птицата за рака може да предизвика нервоза или психогено пријадување. За да ја спречите оваа појава, треба да одредите точно време во кое ќе се храни птицата. Секој собственик на папагал сака неговиот миленик да го помине животот здрав. За жал, некои папагали сепак се разболуваат. Најчести болести од кои заболуваат папагалите се туберкулоза, паратиф, аспериглоза, психотокоза или папагалска болест и одземеност на екстремитетите. Сите нови собственици на домашни миленици имат многу прашања, но ако се одлучите да чувате папагал, некои однесувања може да бидат малку чудни, но ве уверуваме дека се потполно нормални. Уште пред да ја донесете птицата во домот во кафезот, ставете играчка и десерт со кој ќе се забавува. Сигурно сте забележале дека вашиот миленик понекогаш ја фрла храната од хранилката, а ова особено важи за тигриците. Иако тоа може би ви изгледа како проблематично однесување, ве уверуваме дека не е, иако може да потребе во подолг период. Доколку така ви прави, купете завеса од Pet Shop Пријатели. Погрижете се да го олесните приспособувањето на птицата во новата околина, бидејќи таквото однесување често е последица на шокот што настанува од промена. Погрижете се без оглед на се, секогаш да има свежа храна. Папагалите и онака пијат малку вода, па може ке помислите дека токму вашата птица не пие воопшто, но не грижете се, на помали видови доволно им се само неколку капки во текот на денот вода. Како и кај храната, важно е да има чиста вода цело време. Нито ова не е некој голем проблем. Ова се должи на тоа што вашите птици имат вишок на енергија и некаде мора да исфрлат. Ако се соочувате со ова, најдобро ќе биде да ги затворите вратите и прозорците и да ја пуштате вашата птица да лета низ собата. Погрижете се секој ден да ја овозможите барем малку слобода. Ова е спротивно несување од она кога птицата има вишок на енергија. Ако се прашувате зошто го прави тоа, најверојатно сака да добие ваше внимание. По неколку дена во новиот дом папагалот ќе се социализира и ќе почне да се однесува нормално. За да го избегнете
вашите оводнесување, уште пред да го донесете во домот во кафезот, ставете му играчка и вкусни десерти со кои ќе може веднаш да се забавува. Многу собственици не знаат дека некои работи во домакинството, храна или разни препарати може да бидат опасни за нивниот пердувест миленик. Кралското друштво за превенција од суровост кон животните се обидува да ги спаси папагалите кои постојано пцујат. Тоа го поткрена прашањето зашто папагалите ги повторуваат работите кои луѓето ги изговараат. Папагалите го прават тоа бидејќи во близина нема други птици. Повеќето животни се раѓаат во однапред испрограмирани знаци на својата врста во мозокот. Папагалите се вројуваат во една малобројна група заедно со делфините, китовите, слепите глувци, птиците, колибри и некои примати кои ги учат шемите на комуникација. Папагалите во дивина ги повторуваат звуците кои ги произведуваат други животни, иако е забележано дека во одредени ситуации ги повторуваат звуците и на другите животни. Кога се присилени да живеат во друштво на луѓето, папагалите го повторуваат говорот на нивните собственици. Стручњак за папагали од Универзитетот Лелси објаснува дека имитирањето им помага на папагалите да ги извадат припадниците на својата врста од странците. Тоа им помага да пронајдат партнер и спречува внатрешен судир околу територијата. Куче или мачка, обично ова е најчеста дилема кога станува збор за нов домашен миленик. Меѓутоа, во списокот на желби за нов домашен миленик, не треба да ги исклучите и папагалите. Некои папагали, како на пример нимфите, ужива да се галат со своите собственици. Да му кажеме некому дека има мозок колку птица може би звучи како навреда, но треба да се има во предвид дека птиците се едни од најинтелигентните суштества во светот на животните. Размислувате за тоа кое друго животно може да научи да ги имитира човечките движења, звуци и да зборува? Освен ова, ови разиграни и забавни миленици секогаш ќе ве расположат со некои мелодии или со нова имитација. Папагалите се многу друштвени животни, а некои можат да се врзат за собственикот, исто како и кучињата и мачките. Папагалите секогаш внимателно го слушаат својот собственик. И секогаш ќе најдат начин да ја подигнат атмосферата во домот. Нема да пропуштаат можност да се пофалат со новата мелодија што ја научиле. Некои папагали, како на пример нимфите, ужива да се галат. За птиците ќе е доволно да имат простор каде што ќе можете да го ставите кафезот. Освен тоа, зигра надвор од кафезот нема да треба многу простор како за мачките и кучињата. Птиците не бараат толку грижи и внимание како мачките и кучињата. Не мора да ги носите на прошетка и да ги забавувате. Секако дека е потребно редовно да им давате храна и да им ја менувате водата и да ги пуштате да летаат. Играта со овие предувести суштества ќе ви биде само бонус. Чистењето на кафезот и нередот што тие го прават нема да ви одземат многу време. На птиците им е потребно многу помалку храна отколку на преостанатите миленици. Птиците најмногу сакаат да јадат семки, но добро е да ја надополните нивната исхрана со некоја порција овоши и зеленчук. Најголемиот трошок околу овие миленици е купувањето на кафез. На папагалите не им се потребни премногу играчки. Во зависност од тоа што сака, во кафезот можете да ставите огледало, звонче, лулашка или некоја гранка со која вашиот миленик ќе се забавува. Фантастична наградна игра со Елит Кафе до многу награди и пари. Купи го твоето омилено Елит, погледни во внатрешноста и можеш да освоиш многу награди. По 10 телевизори, фрижидери, машини за перење, аголни гарнитури, трапезариски маси и 10 пати по неверојатни 100.000 денари. Епа на здравје кафе со Елит Кафе. Луксузниот хотел Джирафа Комплекс во Найроби во Кенија на посетителите им нуди несекојдневна атракција да се дружат со жирафи. На пространство 12 хектари и уште 140 хектари шума која го обкружува хотелскиот комплекс, овие прекрасни жирафи, кои се препознатливи со тоа што се хранат од кај соседите и најчесто ги чуваат власите, можете да ги сретнете секаде. Ѕиркаат и влегуваат со главата од низ прозорците, шетаат во дворот, се дружат со гостите. Хотелот настанал во 1930 година и до ден денес се има задржано автентичната фасада од тие времења. Сепак се знае дека причината за атракцијата не е изгледот на комплексот, туку жирафите. Со слоганот «Нека ве одушеви нашата урбана средина», агенцијата Тамими му овозможува на секој посетител да го види на јубавото Найроби, главниот град на Кенија, а комплексот со жирафи е шлак на тортата на нивната понуда. Найроби е познат под името Зелениот град на Сонцето, а комплексот со жирафи се наоѓа само на 20 км од добро познатиот и многу посетениот национален музеј. Освен жирафи, во овој неверојатен комплекс на урбаната дивина живеат и 180 различни врсти на птици и некои ретки животни кои можат да се најдат само во националните паркови.
Изграден е по идеја да биде ист како шкотските куќи за ловци, овој комплекс ви нуди мешавина од традиционалниот и модерен стил. Инспириран од декорот кој е оригинален од 1930-та година, каде креветите за спиење се замислени како пространи со детали од античка доба. Овој апартман е идеален за фамилијарни луѓе со деца кои ги сакаат животните. Па сите оние кои сакате да приредите невероватен годишен одмор за вашите најблиски, посетете го ова место, се разбира доколку ги сакате животните. Пријателите, како што е името на нашата емисија и Pet Shop, затоа што животните се нашите најверни пријатели. Среќен пат! Здраво, Никола! Здраво! Мило ми е што ме поканил во твојата емисија. Кажи ми за почеток, зошто се одлучи за Мало Милениче? Дали поради тоа што живееш во стан или... Па, една од причините, значи, што се одлучив да чувам хрчак е да, бидејќи сум во стан. Мислам, имам чувано и други животни, папагал, мачиња, сепак животни што, ете, може да се чуват во стан. Сакам и помало куче, мислам дека тоа ќе ми види следна цел, да си земам некој малечко кученце, тие домашните, што се чуват во стан. За хрчаците, не знам, најнеш ми дојде идејата така, баш реков денес сакам да чувам хрчак и не се ни мислев многу, дојдов кај тебе дујќан, си зедов одма и после некако ми беше досадно неколку дена, така го гледав сам и малце ми беше досадно како Милениче, пошто поголемото време, значи од денот спијат тие, големиот дел го преспиват, навечер обично се активни, аз навечер спиев и обратно. Значи, и мислев да му земам уште едно другарче, значи, така да, втора беше Весна. Прв беше Томче, кој го зедов, па после беше Весна. Па, би беше поинтересно после, значи, тие направија своја фамилија, се спарија и така натаму, и после веќе имав занимација со хрчаците, што во одреден дел дојдов дури до 23 хрчаци. По кои се крстени твоите хрчаци? Дали се крстени по некој? Па, да. Сите Миленичина се крстени по некој. Нема тоа да го откривам по кој. Кој е по некој роднина, кој е по некој близок пријател, значи сите си го носат името на тој што ме асоцираја кога прв пат ги видов. Иако на прв поглед сите изгледат исти, сите имат свој темперамент, сите имат свој карактер и сите се посебни на свој единствен начин. Почнав, значи, со Томчи и со Весна, тие ми беа првиот пар, да не речам. И после, од нивните деца, извадов уште неколку легла, ради тоа што кај овој вид интересно е што не постои инцест, значи, тие се параат меѓу себе сите, и така да, ако не ги отделиш женки од мажијаци, значи, може да претераш, така да не речам, со парењето, и многу брзо се размножуваат. Напомена во најавата дека кратко живеат. Па кажи ни се што знаеш за хрчаците. Од прилика 2 до 2,5 години, максимум 3, може да живее еден хрчак, со оглед на тоа како го одгледуваш. Е сега, никој нема, мислам дека треба да си мањак за вакви животни, за да ги одгледуваш баш како што треба, бидејќи треба многу нега, ако сакаш да го достигнеш максимумот на живот. Значи, во поглед на исхраната, во поглед на хигиената, во поглед на тие парни и непарни денови што ги имат за парење и такви работи. Хрчаците јадат исклучиво, значи, зрнеста храна, житарици, но тоа не значи дека треба само со тоа да ги рамиш. Значи, тоа треба да биде, да не кажам, ете, 3 до 4 петини, значи, од неделниот оброк. Значи, исто така, треба да му се дава зеленчук, да му се дава овошје свежо. Значи, тие се растенија што содржат вода, исто така. Значи, јадат се од диња, од лубенца, од домати, пиперки, значи, јадат се. Исто така, може да му се дава и треба барем еднаш во неделата, еден ден во неделата да му се дава месо, значи, мелено телешко месо. Може да му се дава и варено, тоа не е проблем. Исто така, барем еднаш во неделата од месо јадат, значи, инсекти. Значи, муви, скакулци, такви работи, ако случајно, значи, одгледувачо фати, може да му ги даи слободно ги јадат и му се добри за белковините. Значи, многу треба, посебно кога ќе е женката, значи, трудна, кога ќе е бремена женката, значи, тогаш најпоќе користат белковини.
Дали му мириси изметот од тоа што ги храни со зеленчук? Значи не, не е точно. Изметот стално мириса исто како животни, само што ако му се дава зеленчук, ја беше, значи од, да наречам, таа течна храна што содржи поите вода, значи кај ни се јавува диарија, значи само ќе му биде течен изметот, а миризбата си е таа што е, значи вообичаено за кај овие животни, сега зависи до хигиената. Кога, колку брзо, значи, колку брзо му менуваш пилеви. Како што ни кажа, имаш и други хрчаци. Што се случи со нив? Па, значи, како што напоменав преде, мојот број на хрчаци стигна до 23. Прво ги продавав, после ги давав поклон, накрая дори ги молев со сила луѓето да зема, значи, конечно тогаш се куртулив од нив, значи, ако не ги земаја ни така, ќе дојдев до степен да му се заканувам. Значи, земи хрча кој ти ќе јадиш тупајца, за да ги да се оттара само цитал. Ти многу голема мака видов, значи, требаше сите да, да бидат наранати. 23 хрчаци јадат многу. После, еден хрчак, ако треба еднаш неделно да му се чисти, на два хрчаци треба два пати недела. Те са на 23 хрчаци, јас требаше секој ден, значи, да му чистам. Исто така, треба да, да ги пазиш, се тепат едни со други, женките бранат територија. Е сега во 23 хрчаци рачуна и колку женки би можело да има. И така да морав да на брз начин се куртулам од нив. Така да, ете, дојдов сега до два. Тие се Мица и Мицко, последните хрчаци мои, шо мислам дека тука ќе завршам со хрчаците, ќе ги поклонам на некој. Мислам дека Мица сега е трудна, сакам затоа побрзо да ги дам пред да се породи. Ради тоа што сега ми испадна дека има многу поќе работа од колку што имав тогаш кога ги зедов и сепак не можам да му ја пружам негата која му е потребна. А сепак дали планираш овие два хрчаци да ги оставиш за тебе? Ако оставам хрчак, тоа ќе биде еден, тоа мажјак, значи сакам да се останам на едно машко, како што почнав на почетокот. Ради тоа што женките се и поагресивни, посебно кога му се парните денови за парење, исто така кога ќе се трудни се агресивни, ако две женки не можат да се поднесат ради тоа што си бранат територија, така да мислам дека машките се помирни, поќе време спијат и едно ќе ми биде доволно така. Да. Сепак женско како женско? Да. Колку често се парат, колку време ги носат малечките и кажи ни како треба се приспособи еден терариум пред да се породи хрчакот? Па, терариумот никако не се приспособува пред да се родат малите, ради тоа што мајката сама, значи женката, си го приспособува. Тоа се открива, значи, одреден период, женката ќе почне да си складира храна. Значи, си бери храна во ѓожот од терариумот, си складира храна. Значи, тоа е знак дека таа е трудна и дека е готова да се породи, значи. Инаку, малите ги носат многу кратко време, мислам дека околу месец и пол до два месеци. И истиот ден, значи кога ќе се породи, по 24 часа таа веќе е плодна за ново парење. Значи се многу плодни. Обично леглото му е од 6 тука и 11-12 хрчачина, значи јас толку имам дочекано до сега, најмалце минимално беше 4, максимално беше 11, но тоа не значи дека сите 11 ќе ги задржи. Значи после порајајот 2 до 3 умираат, и значи да не му е чудно на тие што чуваат хрчаци, ако ќе видат дека си ги јади, значи ако е немојкно малот или ако го роди мртво го јади за да не го, значи да не го остана така, да не има останки. Друго интересно е тоа што, значи, кој ќе е трудна, веќе кој ќе е во процес на бременост, исто така женката го напаѓа мажјакот, ради тоа што не ќе ви повторно парење. Ако тоа е, значи, исто така во парни денови, ако е во процес, го напаѓа, значи, исто така и две женки меѓу себе, ако едната трудна, значи, таа агресија што ја имат е производ на бременост. Што им даваш за јадење и како ја одржуваш нивната хигиена? Па за јадење најчесто му давам, значи, како што напоменав преге, зрнеста храна. Тоа и најпоќе треба да го јадат, значи, мешавина од сончоглед, пченка, пченца, ове, срш, такви работи се. Витамини? Да, со витамини. Обично во зимно време му давам плюс витамини, или кога некој ќе има отворена рана, пример, кога се напаѓаат меѓу себе, ако некој има отворена рана, тогаш му давам и витамини за побрзо закрепнување.
вода, значи мора да се имат вода стандарот и некои луѓе не знаат и ми има е прашано дали воопшто му се дава вода на храчаците. Бидејќи разбрале дека храчаците не смеат да пијат вода. Значи тоа не е точно, секое живо существо мора да пие вода. Секој живее од вода, затоа и многу малце му живеат оти. Водата што има, што му ја дава, значи во домат пиперка во крастајца не е доволна за за живот, затоа и мал животен век има. Значи вода се дава нормално нон-стоп. Јас му давам исто, значи овоше, зеленчук, месо поредко. Сега немам време да бркам муви и скакалци, ама кога би фатил би му дал, сигурно. Дали е тешко некој да се чува само еден крачак во својот дом? Па не. Не е воопшто тешко, немаат голема потреба. Значи секој би одделил барем 5 минути во неделата, иначе неделно да му смени пилевина. Исто така, ако е едно, не верувам дека ќе го јади цело јадење во денот, значи на 2-3 дена може да му се дава јадење. Исто така вода на 2-3 дена, така да нема многу трошок, пред се нема ни многу губење на време, мирни се. Многу ретко испуштат звуци, така да мислам дека поќе ова милениче како за украс, отколку за играње. Дали имаш некоја интересна случка што можеш да издвоиш со твоите миленичиња што си ги чувал дома? Со овие миленици имам многу интересни случки што не можам да издвојам. Ради тоа што секој ден се дешаваше нешто, ради тоа што беа 23. Но можам да издвојам една интересна случка со претходното моје милениче, мачето, значи принц. Имав сијамско маче кој се викаше Принц. И ми скокна од балконот 5 спрат. Значи таа е најинтересна случка. Обично на Сабајле сакаше да си игра во раните утрински часа, значи кога ќе спиевме сите, многу сакаше да си игра и му беше, значи, навика да дојде да ми го гризи палецот од ногата, секоја Сабајле. Така, еднаш се вратив многу пијан во доцните часови и се шо гледав пред мене беше перници, морав да си легнам. И то почна да ме малтретира Сабајле, затоа под казна го затворив на балкон да поседи 2-3 сати, но си го продолжив моето спиење уште за 7 сати, така да 11 сати седеше на балкон и си рипна. За среќа, значи, не загина, не беше умрено, така да некој си го најде, мислам дека го чува са поарно од мене. Некој трезен собственик. Ти благодарам за гостувањето и за крај ти те замолам ако може да ни кажеш некој вид. Вид за животно. Да. Ја и нешто за хрчак ќе ти кажам. Ајде. Значи мајка му го кара детето пијан беше сношти. Не му вели мамо не бев пијан. Како не беше пијан му вели сине кога зеде хрчак кога го фрли низ балкон и му рече Пикачу те бирам тебе. Фала ми денес. Сакаш и за пигвини? Ајде, не знам. Се наоѓаме во Pet Shop-от пријатели. Поради големиот интерес во овој временски период за хрчакот, решивме да ви го представиме хрчакот како домашно миленице. Току што можете да забележите, хрчакот е мало животно, за кое што не треба многу време и многу да одвојувате финансиски средства за одржување. Единствено што ви треба е кафес или ваков стаклен сад кој што личи на аквариум, но не е аквариум бидејќи има послабо стакло и не се полни со вода. Потоа треба да имате пилевина, која што мора да има на дното на вашиот терариум. Таа е со мирис на лимон и јаболко. Тоа значи дека кога физиолошките потреби ќе ги извршуваат на самата пилевина, таа ќе мириса на лимон или јаболко. Потоа, ја препоручуваме оваа храна, која што е со витамини и минерали, можете да најдете кај нас во нашиот Pet Shop. Исто така, овој минерален блок, на овој минерален блок тие ги острат нивните заби затоа што му растат. Исто тоа вие како сипина коска за папагали. Потоа ова е бисквитче, тоа му се дава како додаток во нивната исхрана. Имате витамини кои што ги препорачуваме, вака изгледаат. Тие ги препорачуваме за овој период, баш за зимскиот период, сега му се најпотребни. Исто така колач има за глодари. И стик. Во стикот исто имате и минерални материи. Потоа ова е тркало. Тоа е за нивна забава. Влегуваат натре и се вртат. Тоа претежно да напоменам дека го прават во вечерните часови затоа што денски спијат. Исто така да напоменам дека има и топка. Таа се отвора од горниот дел, се става самиот хрчак натре и потоа се затвора.
Со самото одење, како што оди хрчакот, таа се врти, хрчакот се удира дали во креветот, тоа е стопката се удира дали во креветот или во зидот во вашиот дом. Исто така мора да има поилка. Во самата поилка има лагерче внатре, која при самото притискање ќе истекува вода. Моментално поилката е празна. Значи единствено треба да го притисне со јазичето за да истече вода. И за крај би сакал да напоменам дека хрчак манијата продолжува. Тоа значи дека со секој купен кафез од ова или од помалите, вие добивате поилка, добивате хранилка, тркало за трчање, пилевина и хрчак гратис. На птици. Па соколче, орелче, врапче. Добро насите ти. Сакајте ги и чувајте ги вашите миленици. Тие ќе ве направат да бидете подобри и посреќни личности и ќе ве научат да водите здрав и исполнет живот. И ова е уште едно издание на емисијата Пријатели. Добар ден, професор. Кај дојдов на полагање? Добар ден, колега. Сега ќе ви го поставам вашето прашање. Дали може да ми кажете како вид на птица е овој? Ама како да ви одговорам, професор, кај згледам само носите на папагалот? Па доволно е. Ама како доволно е? Не можам да ви одговорам кога гледам само носите. Со тоа не можам да ви кажам како вид на папагал е овој? Ништо, колега, го паднавте овој испит. Кажете ми презиме. Па кога ми правите така, поводете вие кој сум јас.